еден од финалистите во првата сезона на македонското музичко талент шоу „Пат до ѕвездите“, кој што се емитува на Алфа телевизија, е Бранко Смоквоски од Прилеп. Како финалист во шоуто, тој ја сними и првата песна насловена „Моја сакана“. Песна за која што вели дека ја доживува многу емотивно. Оваа моја песна на големо задоволство со соработка со Филип Огнен Делковски и со Мите Стоилков, претставува првенче соработка со нив, е балада со многу емоција и мислам дека ќе се допадне на публиката во мојата изведба. Во сите те барам, те сонувам, пак плаче гитара во душа. Та болка те сакам, не помага ни вино, ни песна, ни тишина. Од една твоја насмевка можам да се преродам, здраво да го победам. Какво беше искуството во музичкото талент шоу „Пат до ѕвездите“? Како прво, моето учество таму беше едно прекрасно искуство, дружба, професионалност од страна на продукцијата, забавно и прекрасно. Би му препорачал на сите кои што имаат можност, кои што сакаат, кои што пеат, да се пријават на втората сезона, па да го почувствуваат и тие истото. Долго јас, долго те очекувам, да се јавиш ти, но залудно се надевам. Викни ме, знаеш дека свет си мој, сврти го, сврти го мојот број. На 223305. Колку си задоволен, еве, од сите изданија кои што, односно од сите вечери кои што се, каде што имавте можност да се натпреварувате? Презадоволен, големо задоволство, посебно финалето беше во живо, се пренесуваше и на Балкан Мюзик и на Алфа ТВ и беше баш добро искуство, затоа што во живо немате право на кикс, нема право да се врати, мада и кога беше студиските снимки пред финалето кога беа, немаше исто така враќање, но пак, сепак во живо е подруго чувството, но прекрасно, прекрасно. Не сум веќе оган под звездите, не сум ѕвезда што сјае во ноќите. Во овој час чувствувам еден бел коњу. Очекуваше ли некогаш, еве, дека благодарение на музичкото талент шоу „Пат до ѕвездите“, дека ќе добиеш и своја песна? Како прво, јас не одев за награда, јас одев поради тоа што сакам да пеам, поради што пеам и, знаете, кога ќе имате желба, нештата идат сами по себе. Кога нештото го сакате што го правите, идат сами по себе некои работи. Како ја доживуваш „Моја сакана“? Емотивно, емотивно, баш ќе слушнете. Ќе имате премиерно да ја слушнете, вие ќе имате право премиерно да ја емитувате и да ја слушнете мојата изведба на песната „Моја сакана“ и ќе оставам на публиката да биде судот. Од една твоја насмевка можам да се преродам, здраво да го победам. Од една твоја прегратка можам да се затоплам, моја сакана. Бранко со музика се занимава уште од најрана возраст, од второ оделение. Има завршено нижо музичко училиште во Прилеп и средно музичко образование во Државното музичко училиште „Илија Николовски Луј“ во Скопје. Своите вокални способности целосно ги усовршил на Музичката академија при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“. А досега има освојувано и голем број први и втори награди, како на државни, така и на меѓународни натпревари. Зад неговата прва песна, насловена „Моја сакана“, стои сериозен тим на музичари. Текстот е на Огнен Неделковски, композитор е Филип Неделковски, а аранжманот е на Мите Стоилов. Иако ова ни е, да кажам, прва соработка заедно со Бранко. Навистина ми е мило што, ете, имаме прилика да направиме нешто заедно. Покрај тоа што композиторот на оваа песна е Филип Неделковски и голема е честа што неговиот татко тука учествува, тој е Огнен Неделковски. Еден голем убав пакет направивме заедно и се надевам дека ќе им се допадне тоа на публиката, така да песната е доста емотивна и моќна, но останатото останува публиката да го каже своето. Да кажеме, идејата за да биде тој склоп заедно, тој еден пакет, беше направено во многу краток период. За аранжманот ми беше малку потребно време и благодарен сум за целата екипа што работеше заедно со мене и мислам дека овој проект ќе остане и дека ќе имаме уште многу проекти заедно и со Бранко и со сите останати. Песната „Моја сакана“ наскоро ќе добие и свој видеозапис. По неверојатно успешната прва сезона на најгледаното талент шоу во Македонија, „Пат до ѕвездите“, се најавува и новата втора сезона. Ако имате желба за пеење, поседувате истенчено чувство за музика и сакате да станете новата македонска ѕвезда, тогаш пријавете се и бидете дел од новата сезона на најгледаното музичко талент шоу „Пат до ѕвездите“, кое што се емитува на Алфа телевизија и Balkan Music TV.